ако почне интензивно да се градат овие фотоволтаици, сигурно дека ќе немаме кадар. А како што ви кажав, се работи за енергетска опрема која што треба да се инсталира, која што треба да служи повеќе од 25 години и која што треба да се инсталира по сите стандарди. Затоа во секој случај не може толку лесно да се обучи еден монтер да ја заврши таа работа.